Čekaj, če pomi na malce, se zvinu. Директор, толку му е удобно во фотелјата и за рамена не брка. Ова е страмота, луѓе. И да бидиме единствени, да не се распрскуваме и само да си го бараме нашето. 3500 и ништо друго. Голема благодарност до вас. Вие на вистина сте професионалци во вашата работа. Се восхитуваме ние како сдружение. За жал, другите градови го нема, ја нема тоа чест што имаме ние во Прилеп, и за тоа дали може да би ги споменеме дека штрајкуваат и Берово, и Пекчево, и Штип, и Пробиштип, и поголемите градови ќе имат изјави. А денеска, како што можевте да забележите, по втор пат се обидовме да влеземе до председателот Славе на Сдружението на Прилеп. Неговото обезбедување, кој што приватно го повикал, не избрка брутално и арогантно, значи не ни дозволи да влеземе. Затоа ние сме изреволтирани денеска повеќе, бидејќи ние праќаме членарина за овој овдека дом. Значи овој дом е дом на Сдружението на пензионери, на членовите, не е на Славе или на неговото председателство. Затоа ве замолувам, нека слушнат дека овој намачен народ секој дневно ке иди до
доделувањето на нашите 3500 денари со септемвриската пензија. Се уште има време, не се почнат и да ја пресметуваат, после 15 ја пресметува. Нека слушнат дека ништо од тие нивни 6%, значи 3500 денари, подеднакво за сите пензионери на Македонија. Нема да отстапиме и не ги прифаќаме тие 6%. Слушнавме изјава, излезе под паролка некоја, дека многу ни ги зголемиле пензите. Е, тие зголемени пензи кои ќе зборува, дека ги зголемија пензите, нека кажат колку ги покачија цените. Значи, нека не се држат наназад да не враќа. Значи, гледаме напред и одиме напред. Ајде, уште еден дел остана од жителите на Македонија, кои што живеат во Македонија и се за Македонија, да не дозволиме да избегат и тие, односно нашите деца, на пензионерите кои што сме здружение, пошто ние бројме 339, најмалце по 4, а сега веќе и со внуци сме по 8 и по 10 бројме фамилија. Замислете ако заминат сите. Значи, столбо на државата во моментов се пензионерите, затоа нека не бидат глуви на нашите барајна. Не сме само ние што штрајкуваме. Штрајкува и здравство, штрајкува и железници, штрајкува и други администрации. Затоа, нека не не подценуваат, мора да ги добијаме тие 3500 денари. Значи, тие ќе излегуваат со такви ставови дека не е можно линеарно зголемување, линеарно како можеше тогаш кога беше енергетската криза и здравствената, на сите подеднакво по 1000 денари да ни доделат. Значи, можно е. 3000 денари милостиња не бараме ние, не сме седнати на улица, ние бараме на она што не следува. По висока пензија, значи, 3500 денари. На никого не му го скритуваме правото. Ни на тие со 50.000, ни со 60, ни со 70. Значи, денеска, пошто сме изреволтирани од предходните два дена, и собираме подписи. Сите со свој рачен подпис и телефонски број. Со тоа барање ќе одиме официјално до председателката Станка, министерката Трајчевска и до влада. Во најбрз можен рок бараме одговор и сакаме да бидите присутни и да бидите информирани, за да можете да информирате јавноста дека пензионерите нема да се откажат и нема да седат додека не ги добијат тие 3500 денари. Што понатаму, утре се и за утре имате? Утре во 10 сато, во 9 сато. Утре во 9 сато. Овдека сите ќе се собериме. Значи, малку, да не откривам како ќе биде, на поинаков начин, со транспаренти, да. Значи, утре, исто со мирен протест. Значи, ние не одиме брутално. Ние сакаме мирно, достоинствено и мудро да си ги добиваме овие 3500 денари. Да не слушате, со сакате да ја разберете нашите патошествија. Капиталистичко обшество не се гради со сиромашен народ. Тоа е абсурд, незамисливо. Господин Славе ми вели мене, дека фондот наш нема од пари. Кај се моите 40 години што работев во девизно извозна фабрика и сите овие мачици што работеле во стопанството, кои го градиле стопанството. Се жали држава дека младите бегаат затоа што нема овдека ред и поредок во држава. Администрацијата, министрите постигнаа процент од 78%. Тие се господа новинари и ваши пари. И вие не земате, ви молам не земате толку. Не земате. Значи, треба да свата општество со сиромашен народ нема просперитет. Разберете, општество со сиромашен народ нема просперитет. Ново е намачен народ, ова последна генерација која предонесувала и градела, сега ни е зедоја, ни е продадоја, е продадоја, ве молам, ве продадоја. Странските капитали ги претопува за поединци, не го града обществото. Ако овој народ има пари,
уште сте мачни, се работиме и се предадисуваме за државата. Јас сум Тенковски Цветкот, 40 годишен работен стаж во Микрон. Протестираме на мирен начин, да се имаме пари пензионериве, барем 3.500, со 13.000, не се живе луѓе, дали сметки, дали струја, дали вода, не престанува. То, а тие, 78% да се подхрена, жалостно е со 6%. Верувајте, ова е жал за нашава држава, жал е за нашите деца, се мола за парче леп, од кај да му најдиме. Малце се пари, 13.000 пари се, не. Не можеме, тие си ода на одмор и сегде. И државава не може, че не прода, иначе не прода. Ова е за нас катастрофа, пензионерите, работниците, социјалните случаи. Верувајте, се разболеа народот. Се изборува попат сами. И уште ми е срам да кажам, идам, се сме, вика, а пензионери веш шлекува. Ние шлекуваме, че мораме за парче леп. Ако мислео ти се живе со 13.000, нека повела и тие нека кажа. Друго не можам да кажам. Немам ни куќа, немам ни имот, него поднесувам документи за социјален стан. Пензија земам 12.000 денари. Thank you.